Членовите на комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања и нивните колеги кои дојдоа со подготвени дискусии и транспаренти се потпишаа за присуство и си заминаа без расправа. Председателот на комисијата Панчо Минов констатираше дека дневниот ред не е усвоен. На него беше само една точка. Пријавата од ВМРО-ДПМН е дека спикерот Талат Џафери направил тешка повреда на етичкиот кодекс. За дневниот ред гласа само четворица пратеници додека петмина беа против. Според ВМРО-ДПМН е двоецот СДСМ Дуи го оправдува однесувањето на Џафери. Тоа што го доживеала собраниската администрација го трпат и другите граѓани. Омаловажувања, навреди и мобинг. Ова што денеска се случи остава лузни врз демократијата и остава лузни врз парламентарниот дом. На самиот почеток реков дека етичкиот кодекс повеќе не постои. Председателот на комисијата треба од морални причини да си поднесе оставка и веќе тие циркуси со собирање и работење на комисијата за мандатно-деловнички имунитетни прашања да не се случуваат. Не знам која е причината да бидеме присутни. Не можеме да дозволиме собранието да се претвори во циркус, театар или место за тесни партиски агенди, возврати Дуи. Сметаат дека Џафери е недобриот председател на собранието. Спикерот кој донесе финансиска независност и подобар статус за собраниските служби, што му дава право и да бара одговорност и посветено работење. Се во интерес на граѓаните. Интересите на граѓаните не се бранат со активна блокада, со креирање тензии и алуцинации дека некој прекршил некаков деловник, кодекс и така натаму. Знаеме кој е председателот Талат Џафери. Сите битки од формален правен аспект до сега си ги добил. Адеми побара ВМРО-ДПМН да не држи лекции за морал, бидејќи никогаш не се огради од недоличните изјави на свои сопартијци против албанците. Никогаш не се осмелиле да се оградат, да се извинуват пред јавноста. Сега тие ни држат предавања за морал и етика. Stop it, please. Пријавата за повреда на кодексот беше поднесена пред 20-тина дена, откако излегоа аудиоснимки во кои Џафери наводно ги псуе и навредува собраниските служби. ВМРО-ДПМН е поднес интерпелација, откако Џафери побара заклучување на салата заради утврдување на бројот на присутни пратеници. Се уште трае рокот од 15 дена за поднесување писмен одговор, пошто треба да се стави на првата наредна седница.